На децата до 6 години им е потребна поголема обука за тоа како правилно да ја одржуваат својата орална хигиена. Сите си ги мијат своите заби, но не доволно, е констатацијата на стоматологот Верица Југова, која веќе трети ден ги обучува децата во штипските градинки како да се грижат за своите запчиња. Децата се интересира во врска со тоа како правилно да ги четкаат забите, што всушност е и целта на оваа работилница, да научат правилно да ги четкаат. Тие знаат, меѓутоа не ги четкаат доволно и правилно како што треба. Со оваа работилница веќе на крајот тие го научија тоа, го совладаа. По секој оброк или најмалку два пати во денот треба да се четкаат забите. Миењето треба да трае околу 5 минути или пак во времетраење на една детска песничка. Запчињата се четкаат во две насоки, горе-доле, односно како што расте тревата и како што паѓа дождот. Забите се мијат по две запчиња и истото го повторуваме 10 пати. И почнуваме. Првата посета кај стоматолог, децата со своите родители треба да ја направат уште во втората година од својот живот. Тоа е единствен начин да се побие стравот и траумите кои ги доживуваат децата, уште со самото влегување во ординацијата. Тие да бидат однесени на стоматолог кога е само за преглед, а не веќе кога им ги боли зап и кога имаат проблем. Ради тоа се ствара оној страв и фобија од доктори, која веќе превладува и во поголемите генерации. Едукативните работилници се во рамки на проектот „Здрави деца, здрава иднина“. Во проектот, покрај оралната хигиена, децата ќе учат и за здравата исхрана.